Фудбалерките на Иднина СО од Оризари извојуваа тешка, но заслужена победа против фаворитот Билјанин Извори од Охрид, инаку есенски шампионки во Првата лига за жени на Македонија. Успехот е голем, за што сведочи радоста на фудбалерките по завршувањето на натпреварот. Инаку натпреварот започна со рамноправна игра на двете екипи, а први во водство дојдоа гостинките, кои во 31-та минута поведоа со голот на Спировска. Во второто полувреме, оризарчанки како да се ослободија од тремата дека играат против најдобра екипа во Македонија, па тргнаа побрзо и похрабро и во 60-та минута го израмнија резултатот преку Георгиева. Потоа се разви отворена игра од страна на двете екипи, но домакинките во 80-та минута искористија уште една шанса и поведоа со 2 спрема 1. До крајот со рутинска игра го зачуваа водството и стигнаа до трите бода. На неколку минути пред крајот, Георгиева имаше уште една шанса за гол, но нејзиниот удар од слободен удар одлично го одбрани голманот на гостинките.